Продолжува предизборната кампања за кандидат за градоначалник на општина Штип. Со предизборно ветување излезе на денешниот прес кандидатот на ТМРО, Лазар Наумов, кој ветува бесплатен превоз за сите деца од деветолетките од селските пределби во општина Штип. Воведување на бесплатен превоз за сите деца од деветолетките кои живеат во селските населби на општина Штип, со нивно носење и враќање до домовите за време на училишната настава на начин како што тоа се прави насекаде во Европа. Исто така, продолжувањето на нормалниот тек на живот и сега во корона пандемија е видувањето на Наумов. Јас мислам дека треба да се пушти животот да тече нормално, бидејќи короната постои, не можеме да го негираме тоа. Треба да продолжиме со животот нормално, спазувајќи ги мерките за држење дистанца, носење маски. Предизборната кампања ќе трае до 10 декември. Предвремените избори за градоначалник на општина Штип се закажани за 13 декември.